Есенскиот дел од првенството во Првата македонска фудбалска лига за жени заврши со одигрувањето на последниот натпревар од деветото коло помеѓу екипите на Речица и Кочани. Екипата на женскиот фудбалски клуб Кочани е на второто место на табелата, непосредно по екипата на Драгон со осум победи и еден пораз. Со одигрувањето на последниот натпревар од деветото коло помеѓу екипите на Речица и ЖФК Кочани и официјално заврши есенскиот дел од натпреварачката 2015-2016 година. Екипата на женскиот фудбалски клуб Кочани го освои второто место со осум победи и еден пораз од екипата на Драгон. Воглавном, како екипа и како стручен штаб, ние сме, можеме да кажеме дека сме релативно задоволни од постигнатиот успех. Се надевавме на освојување на сите бодови, меѓутоа натпреварот кој што се одигра во Скопје не дозволи, некои други фактори не дозволија женскиот фудбалски клуб Кочани се радува и да стане есенски шампион во оваа полусезона. Меѓутоа, нашите амбиции не застануваат тука, со едни обемни подготовки и со една добра припрема и консолидација пред се во играчкиот кадар, се надеваме дека пролетниот дел од сезоната 2015-2016 година ќе дочекаме поспремни и дека на крајот сепак шампионската титула ќе остане во градот на Оризот, односно во Кочани.